И поздрав до сите, јас сум Љупчо ХД и ова е новото клипче на мојот YouTube канал. Оставете лајк и саб, без пари е. Благодарам. И поздрав сите дечки, јас сум Љупчо ХД и ова е новото клипче на New City серијата и денеска, како што може да видите, Јордан, fuck you. И поздрав сите дечки, јас сум Љупчо ХД и ова е новото клипче на New City серијата и денеска, како што може да видите, моментално има 142 играчи, 21 датум и све тоа. И денеска, значи, после два дена ќе снимаме пак на New City серијата, значи, овие два дена и три или колку беше, не можев да бидам активен. Не можев кога да снимам, значи, нема време кога да снимам. Фейскемот го средив колку што можам помалце, повеќе ја да се гледам, помалце мојата соба. Така да, колку што можев го средив, тоа се надевам дека боле ќе биде сега. Јордан Диамонт, ID Јордан Д. Јордан Диамонт е левел 2, затоа не можам да го акнам за спам ДХ. Али тоа е тоа, кој ќе биде левел 3 ќе го средам, нема везе. Да видиме кој ни пише, Карос Фелонс. Да ги поздравам прво сите, да не заборавам, значи, голем поздрав до цела администрација, односно до сите админ, Game Master и Game кои се, и моментално ќе ги поздравиме и лидерите, зашто да не. Лидери има тројца, така да голем поздрав од нив. Кој што знаете, ова е мојот тимот и на 2400 сабови иде giveaway на лимузинава, така да што чекате, сабнете се да давам ова лимузина, затоа што неќам да гледам тука. Затоа што таа е за вас, како и тракторот, и султанот, и еден Ремингтон. Таа што чекате, сабнете се и све ќе иде по ред. Моментално Борче Боревски иде in game, така да валјда се враќа на New City Борче Боревски, ако не се враќа, ЈБГ, ако се врати, супер. Ќе се повозиме само малце, ќе помагаме малце на помош, но пред се само да ви кажам некои работи. Тоа е, земав уште еден монитор, тоа го знаете од сетап туро што го снимав. И сега све има моментално добро, освен камерата. Не, и камерата ми е солидна за лајв стримови, освен интернет, значи немам интернет и не можам никако да лајв стримам, затоа сакам да земам некој интернет, али немам појма, ќе видиме. Зашто сакам да земам од кабелски интернет, зашто ми сецна толку. Сакам да земам од кабелски интернет, али ќе треба да, што е со приватно? Треба да ставаме некои кабли преку 300 чуда таму, крово и слично, па треба да се буши. Кенди Ноер. Голем поздрав до Кенди Ноер, значи, најпоштениот човек според мене. Според мене и најдобар другар на мене е Кенди Ноер и се надевам дека ќе се врати некад на New City. А сега ќе пишеме вака, снимам, за да ги поздравиме сите што сакаат на АА чатот. И после тоа ќе направиме уште нешто. Моментално имам околу 10-15 минути време да снимам и после треба да идам надвор. Голем поздрав до Чакалот, значи, голем поздрав до него. Со него треба да снимам некад клипче, али не знам кога. Паул Валкер, голем поздрав до тебе. Сега ќе направиме вака. 128. РТЦ. Во ова клипче малце ќе се занимаваме со играчи и ќе им помагаме. Повели. Голем поздрав до Рајан Хотер, а сега ќе видиме што сака поз YouTube, ево карта, голем поздрав до тебе. А да видиме позме ако сака, ако снимаш и РТС снимам. И РТС Елиџ. Еве РТС Елиџ. 128 средено. И само цело клипче ќе биде, можда здодено, можда не, како помагам да си го кучам валхакот. Значи, во ова клипче ќе видите како помагаме на играчи и што како ќе биде. Во ова клипче едноставно ќе видите каква е функцијата на еден админ или гейммастер на New City серверот и како он треба цело време да се занимава. Така да во ова клипче ќе покажеме. Вака ќе пишеме повели. Значи, функцијата е да помагаме на играчите и колку што знаеме нив да им помогнеме, колку што знаеме ние да им помогнеме на нив максимум. Та да видиме што сака да ни каже. Зашто не можам да влезам внатре во фирмата? ID 63, значи осми левел е. Карло Фолјонс, голем поздрав до него, а сега ќе му кажеме на Ангел. Драги играчу, не може да се влезе во фирма. Да служи за секој еден сат, ти даде пари. Одредени пари, во овој случај. Овој случај 2900. 63 средено. Значи, голем поздрав до 63 средено и голем поздрав до 138 Брайан Халдамалум. На колку време дава фирма? Еден сат. На еден сат се премести со фирмата дајње, затоа што пред тоа многу праја пари со фирмите и беше као нон-РП. Затоа што едноставно за, како беше, на секој 10 минути, и ако имаат фирма од 50К, као што има и некој од 35К, многу брзо ќе ги собераат тие пари. Иначе, jetpack имаме, зашто да не го користиме, малце? Некој да се ТП 101, гото 101. 101, голем поздрав до тебе, брат, Антони Гарција, повели. Снимам, значи, голем поздрав до тебе, Антони Гарција. А сега да видиме што сакаш, повели, да видиме за помошта. Да видиме што сака помош, да не се исклучи микрофонот од телефонот. Иначе да, еве го телефонот со кој снимам звук моментално. Е, брат, може да донирам, да снимам клип или после барај ме или на ФБ пиши за донација. За донација нека ми пише на ФБ Real Life, Facebookот мој, или нека ми пише после, ингейм ќе се договориме, затоа што моментално многу време ќе ни одземе да снимаме. 101 средено. 120, ето 120. Админ, ТП се до мене ми из дома. Нема 120, кој е? Повели, значи има се из дома. Кој? Да видиме кој се издомале. Па има тренинг, ја не знам ово што збори. Значи има тренинг и секако се ДМ-ат, демек, и се тепаат, не знам што зборат овие. Само да пишеме 120 средено, значи, не знам зашто ми вика дека се ДМ-а, не може да се шали, немам појма нешто. Иначе, голем поздрав до сите момци тука што се, значи, се гледаат дека ролплеј прават. Само ќе направиме сега вака и ќе пишеме 120 средено. Да видиме само, да видиме дали ќе пише некој или ќе треба рекон до некој да идеме и слично. Пост за YouTube, Љубе, Дамјан Бум, голем поздрав до тебе, брат. Јед пацка, те земе, зашо јед пацка? Да земе, зедовте, зашо не може да, не може поише од оваа висина. Добро, ќе го тргнеме тогаш. Да видиме некој друг дали ќе бара, бугна се. 131, пу, ни го зема. Ни го зема, но нема везе, сега се дешава тоа. Вака ќе идеме тука кај што се тонираат коли. Иначе што има нешто ново на серверот? Нема ништо, вчера ги одбанира сите што беа, така да сега имаат сите стари играчи шанса повторно, и ако користат чит, повторно ќе добијат бан. Така да, нивна одлука е тоа. Што ќе правиме сега, не знам, да одиме у казино малце, што викате? Да видам колку пари имам, моментално имам, кај се парите? Кеш пари 5000, не, 50.000 имам. Кеш пари, така да, ај ќе одиме малце у казино, 50.000 ги потрошиме и тоа ќе биде тоа. Значи, денеска врнеше, ептен денеска надвор, ептен врнеше и како се играше, заборив. Ептен врнеше и немам појма како се игрува. Ајде го на ентер. Што ќе правиме сега? Зашто само 100 долари ставиме? You lose. Па мора да се луза. Како се додаваше на Shift, да. Ќе додам максимум колку што може, а тоа е 10. Да, 10.000 и ќе манеме space. И сега ќе направиме вака. И you win, еден, два, три, четири, пет. Ти си го победил. 10.000 ми вика, а колку имаме пари? 50.000, па како 10.000 сум го победил? Па тоа што го вложам, само сум го тепал. Па нема да биде така, ќе одиме, ќе одиме, ќе одиме. Нешто друго, зашто само на тоа? На пример, ќе одиме, на ова ќе одиме. На ова малце ќе поиграме, ама ова е бугнато, мислам дека. Или е бугнато, или има посебна ЦМД и неќе вака да влезе. Ќе идеме сега да видиме овие дали работат. Да, работат овие, па ќе видиме. Можда ако ни се паднат тие доле што ги гледате вие, сите исти, треба да добиеме пари, ако не ништо. А иначе ни зима по, не знам, многу минимално. Дали некад ќе добиеме? Што викате? Не ми се верува. Ај, ова е последно. Неќам да трошам пари. Ништо, ништо, нема шанси. У коцка среќа немит. Освен у кантери, како што имам, али нема везе. Да, иначе вчера направив од 3 центи 10 евра и доста добра финта беше на CSGO Empire, се бетам цело време. Значи ќе ставиме на вака, на ред. Зашто да не, на ред ќе ставиме. И да видиме што ќе се падне. Најверојатно ќе се падне црно, ако не се падне црно, RIP money, ако се падне црно, супер. Победа. Stats, да видиме колку пари имаме моментално, 52.000. Зашто цело време? What the fuck? Добро. Вака ќе манеме, сега ќе манеме црвена. И пак ќе ставиме максимум. И пак ќе ставиме црвена. И ќе видиме што ќе добиеме. Да видиме уште еднаш, ајде црвена, плиз. Ништо, изгубиме. Да, изгубиме, ни парите одма ни ги зимаат, а кога победуваме не ни даваат назад 10.000. Добро, нема везе. Така да, дечки, доста е со бетање, сега ќе излеземе малце. Ајде бе, излезе, ох, мори мајко. Значи, ќе излеземе сега, доста е со бетање. Да, дечки, ај ќе завршиме тука вака. На, ево е тука клипчето од коцкарница. Сега вака ќе направиме, ќе одиме со Camhack и ќе го направиме следното. Е, ова, сега чатот кај се гасеше, не знам, а, ете го, не згаси. Да, дечки, тоа е тоа за клипчето, ако ви се свиѓаше, like, share and subscribe и се гледаме на наредното клипче и не заборавајте да се сабнете и да го лајкнете ова клипче, затоа што на 2400 сабови иде giveaway на лимузина. Поздрав!